Република Македонија со својата геопозиција во регионот може да биде една од најпогодените и секако најзасегнати од евентуалното пробивање на нови нелегални мигрантски рути, рече министерот Оливер Спасовски во своето обраќање на конференцијата на министри за внатрешни работи во рамките на Салцбуршкиот форум во Будимпешта, посветен на нелегалната миграција, миграцискиот притисок и актуелната ситуација долж западно-балканската рута. Министерот Спасовски, како што соопшти Министерството за внатрешни работи, ја потенцира и можната злоупотреба на мигрантските рути за инфилтрирање на екстремисти и безбедносните проверки на мигрантите долж западно-балканската рута. Соочени со новите безбедносни феномени, целокупните безбедносни капацитети на нашата држава во континуитет се насочени кон спречување на заканите и опасностите кои произлегуваат од поддржувачите на тероризмот, фокусирајќи се на превенција и спречување на финансирање на терористичките активности, следење на сомнителните трансакции, спречување на перењето пари и можно регрутирање на потенцијални извршители на терористички активности во земјата и странство, рече Спасовски. Исто така, со цел воспоставување подобра контрола и спречување трансфер на потенцијални терористи меѓу мигрантите, Спасовски посочува дека е потребно воведување унифицирани механизми за превенција и контрола, размена на информации, водење заеднички случаи преку заеднички тимови и формирање заедничка база на податоци. Не смееме да дозволиме хуманоста да биде жртва на тероризмот, но истовремено мораме да бидеме свесни и дека не можеме да се луксузираме со безбедноста и сигурноста на нашите граѓани и на нашите држави. Потребен е ефективен, функционален баланс кој ќе ги анулира овие две крајности, рече министерот Спасовски. Како што соопшти МВР, Спасовски во Будимпешта има предвидено и неколку билатерални средби.